Почитувани присутни, јас сум Ангела Јованова од Емир Капија, Република Македонија. Се надевам дека ова што ќе го говорам пред вас ќе допре до вашите чувства и инстинкти, зашто ова што сега ќе го кажам е навистина многу важно. Ова е, како што би рекле старите латини, in medias res. Сигурно се прашувате што е толку важно, зошто ја потенцирам важноста токму на овој проблем, кој, верувајте, не е само мој, туку со него е засегнат и секој од вас. Не, нема да ве држам во неизвесност премногу. Ќе преминам на проблемот. Но најпрвин морам да ви кажам неколку факти од суштинска важност. Шумите се дом и храна за многу растителни и животински видови, неопходни за одржување на биолошката рамнотежа во природата. Најпогоден и најефикасен пречистувач на воздухот и водата. Знаете ли дека 1 хектар шума апсорбира околу 15 тони јаглероден диоксид и ослободува околу 10 тони кислород? И со засадувањето на дрвјата се подобрува квалитетот на водата и намалувањето на ерозијата. Тоа беа неколку податоци од кои откривте за што ќе станува збор во мојот говор. А сега да се вратиме во реалноста. Тоа значи во нашата Македонија. И да проговориме за она што, ако не сега, ако не денес, ќе стане голем, огромен проблем за неколку години. Планетата Земја е наш единствен дом. Таа е непресушен извор на сѐ што егзистира на неа. Друга резервна планета за живот немаме. Земјата не е наш непријател. Таа е наша мајка. И ако не се однесуваме со неа како кон пријател, ќе се уништиме самите себе си. Човекот не го измислил текот на животот. Тој е само ситно делче од него. Но човекот е ненаситен лакомник, недостоен неразумник, несовесник и неблагодарник. Уништува, пустоши и пали. Краде од себе и од другите. Урива надежи и желби. Треба да се освестиме, да престанеме додека не е предоцна, додека природата не моли и има сила да ни прости. Порано иднината ни беше дадена, но денес треба сами да си ја заслужиме. Луѓето мора да се изменат, или ќе ги снема. Будилниците на совеста ѕвонат несопирливо и без престанок. Борбата за опстанок треба и мора да започне. Да засадиме по една садница бор, ела, даб, багрем, да ги засадиме. Дајте да го сториме тоа. Барем малку да се одолжиме спрема нашите шуми. Да засадиме дрво како завет за идните генерации. Да ги спасиме нашите шуми и нашата планета. Тоа ни е единствениот спас. Ако некој сака да живее во друг свет, нека не го уништува овој.